Главата беше поканата банката на Советот на Европа, од каде што се обезбедени средствата за финансирање на проектот, за кој што постои исклучен договор помеѓу Министерството за здравство од страна на поранешниот министер Никола Тодоров со изведувачот. Договорот е непосредно подпишан при во временски период при очекување на формирање на нова влада. И од тука се испостави прашањето колку е тоа известно или не. Но нема избрано надзор. И затоа е застанат самиот проект, додека не ги проверевме сите детали внатре и не ја донесеме конечната одлука, ние намерно не бираме надзор, за да знаеме дали е се решено во овој проект, дали се исполнети сите услови да се продолжи. Оти штом се избере надзорот, проектот веќе влегува во постапка на добивањето на конечните податоци и со рок некаде јуни-јули да почне да се изведува. И само преку подобрување на условите ние можеме да очекуваме изголемување на безбедноста, поголем елан кај вработените во македонската полиција за работа, меѓутоа и позадоволни граѓани од тоа што се случува. Бидејќи навистина состојбите во делот на инфраструктурата кај Министерството за внатрешни работи се повеќе од лоши. Планираме да се спроведе јавна дебата која што ќе ги опфати наставниците во основното образование, универзитетските професори кои што се компетентни во областта, невладините организации кои што работат во областта на образованието со цел да ги слушнеме мислењата на сите оние кои што се компетентни за тоа дали реформите кои што се предвидени за прво одделение се во вистинскиот правец или не.